Ако правиш рецепт за успешна кариера, што би ставил во него? Дали е дипломата, дали е искуството, можеби снаодливоста, можеби Мешавина од сите три. Луѓе во овие фирмиве бараат да се снаоѓаш, да бидеш снаодлив, да работиш со луѓе, да соработуваш кој што треба, да бидеш брз на работата. Вештини. Работи за друг човек, се додека не стекнеш свое. Добро. Своето инвестирај го, твоето иднина е пред тебе. Снаодливоста, амбицијата и на трето место дипломата. Пред се би го ставил искуството, познанствата со други луѓе, колку повеќе познанства, толку повеќе врати ни се отвараат. Почнување од најдолната позиција, обичен работник, па полека качување на кариерното скалило, секако преку искуство. Дипломата пожелна е, но не мислам дека е задолжителна. Ако е рецепт во прашање во буквална смисла, тогаш е на угостителско диплома. Едно е да имаш нешто пишано, друго е да го искусиш. Важна е упорноста пред се. Добро. Мислам дека дипломата нема толку улога, бидејќи во денешно време сите знаеме дека не сите се заслужни за нивните дипломи. Која е вистинската разлика да имаш диплома и да имаш искуство? За да имаш диплома не ти е потребно искуството. Мислам дека искуството ти нуди многу повеќе можности за да успееш во нешто. Добро. А разликата е тоа што дека можеш да имаш диплома, при тоа да немаш никакво знаење стекнато. Добро. Искуството дава сигурност, дава вистинско знаење на терен. Порано, нели, не учеле сите дека, еј, кога имаш диплома, сите врати ќе ти се отворат. Никој не е спремен да ти го даде искуството, да ти ги отвори вратите, бидејќи сите сакаат да излезеш со искуство. Тоа што дипломата ја добиваш со знаење кое што го немаш практикувано претходно, а искуството го имаш земано во пракса со тоа што си го знаел. Искуството ми е доказ дека сум направила нешто во тие неколку години што е буквално жив доказ. Внимание, зборуваат граѓаните!